И претходно за оваа година, мислам, од претходната министерка добивме исто така огромна пара, која беше исто така 70.000 денари, и јас решив. Таа беше 5.000 поише. Да, 5.000 денари повише, вајда, тоа е како награда. Вие сте биле пуни ко брод, бе, човече. Од Министерката за култура како награда беше. Претставата, да. Така да и го вративме тој проект и не аплициравме оваа година. Одиме со самофинансирање. Ја годинава можда 80 ќе добиевте. Гледаш какви грешки правите почетнички. Јас исто мислам дека 80 ќе добивме оваа година, да. Не, се сложувам. Кога го добив, кога го вратив, јас го имам тоа писмо. Значи, бев изненаден. Кога го враќате проектот во Министерство за култура и ви враќат писмо и така натаму. Сме аплицирале, но во ниеден допис од ниту еден министер, не сакам никој погрешно да го свати ова, немам добиено на крајот. Ве очекуваме повторно. А тоа, ово сегашниот министер ни е колега. Така да, јас бев изненаден, но решив, не аплицираме, ќе си одиме со самофинансирање, иако, да ти кажам, сегашните проекти од приватните продукции добија многу повеќе средства за разлика од претходно. Да, има одбрано 20, 20 и неколку, така треба. Значи, оваа година ќе добијат 20 продукции, ама ќе добијат средства колку што им требаат. Следната година ќе добијат други 20, ама ќе добијат толку колку што требаат. Што ти ќе даш на 50 продукции, им даваш по 1000 евра, што ќе направиш со 1000 евра? За гашти нема, за глумци, бе. Така е, да. Па, зашто